Она долго уговарана работа, кажувана, ќе биде, нема да биде, ете, пред месец дена се стави камен темелник на изградбата на молот Литл Америка. Со тоа Кавадарци ќе се впиши во градови кај што има мол, а впишувањето на градови кај што има мол го подига градот на едно повисоко ниво. Тоа јас го третирам и го гледам како малтене хотел со две, три или четири звезди. И во делот на изградбата на молот, ние ќе придонесеме да имаме повеќе брендови, да имаме повеќе трговци, меѓутоа и доста луѓе од страна кои ќе дојдат да пазарат у Кавадарци. Покрај доаѓањето у молот, тие ќе ги користат и другите придобивки на градот, така да мислам дека градот ќе ни биде пожив и трговијата ќе биде на повисоко ниво. Можам да слободно кажам, потенцирам дека Рамстор е заинтересиран за влез во Кавадарци и ќе влезе во брз период. Лидл е заинтересиран да влезе, ќе влезе во брз период во Кавадарци, кога викам брз, очекувам за година дена, до година и пол тоа се случи. Нормално, при тоа не загрозувајќи си ги нашиве локални маркети и локални бизнисмени, затоа што сепак тие се нашата матична основа, а сите брендови кои ќе дојдат треба само да ни бидат мотивација за чекор плюс и мотивација за да се бориме со конкуренцијата подобро.